Средновековниот даб кај селото Белие е синоним на вековното опстојување на ветрометините на времето и животот. Над пет века упорно му пркоси на времето со своите крошни, дебелото стебло и убавата ладовина, под која и случајниот намерник застанува да се одмори и релаксира. Средновековниот даб е символот на жителите на село Бели, синоним на борбата за опстојување. Дабот и белјани се едно. Тие редовно се грижат за него, а тој пак им возвраќа со крошнестото стебло и убавината која ја распослал кај манастирот Свети Илија. Во 2011 година дабот страдаше од удар на гром, кој го оштети неговото стебло. По неколку години од заштитата на стеблото, сликата денес е поразителна. Средновековниот даб кај селото Бели се наоѓа во мошна очајна состојба. Од некогашното реставрирање на дабот по пожарот и удирањето на громот, останаа само овие шајки по неговата утроба, остатоците од пурпена и овие тенки летви кои беа поместени за да се санира пожарот и да може да се затвори внатрешноста на средновековниот даб од понатамошно уништување. Иницијативи за заштита и реставрација на средновековниот даб постоеле во годините минати, а постојат и денес. Општината не се откажува од заштитата на овој вреден споменик на материјалната култура и настојува истиот да биде заштитен. Се очекува реставраторски екипи наскоро да се зафатат со неговата заштита и стеблото на ова извонредно и вредно дрво да се врати во нормална состојба. Така барем ќе му се продолжи векот на петвековниот даб, кој упорно се бори со временските прилики и неприлики, но и со луѓето кои во неговата утроба оставаат по некој непотребен предмет од смет и друг отпаден материјал.